Јакнење на капацитетите на демократските процеси во локалните заедници и поголемо учество на граѓанскиот сектор во креирањето политики и носењето одлуки беше целта на денешната одржана работилница во Домот на младите во Штип како дел од проектот на Цивил акција интеграција. На работилницата присуствуваше и градоначалникот на општината, кој потенцираше дека граѓанскиот сектор ја има поддршката од општината за реализација на проектите од интерес на граѓаните со кои заеднички се дебатира, но се носат и одлуки. Правиме најразлични дебати, дискусии. Се сеќавате дека правевме дискусија во дел на решавање на сообраќајниот хаос, правевме поголем број на дебати за носењето на буџетот на општина Штип. До овој момент јас во мојот кабинет имам примено преку 1400 поединечни средби со граѓани во овие 6 месеци, со тоа што барам начини јас и моите советници како по-добро и на по-добар можен начин да го слушнеме гласот на граѓанинот. Така што оваа дебата исто така убава можност за да ги слушнеме мислењата и на луѓето од невладиниот, од граѓанскиот сектор. Денеска одржаната работилница «Каква Македонија сакаме» дел од проектот за поддршка на демократските реформи, граѓанското учество, зелените иницијативи и европските вредности во нашава земја. Европските вредности се важни за Македонија на нашиот пат кон Европа и е нешто што ние сакаме да видиме како се реализира на терен. Мислам дека во Штип има одлично тло за реализација на овие и ваквите проекти, бидејќи градоначалникот и неговиот кабинет се отворени кон ваквите можности. Тоа што е многу важно за овој цел проект се зелените иницијативи. Македонија мора да зачекори кон една нова алтернативна стратегија која го вклучува зелениот квалитет на животот, така наречен, бидејќи се работи за потребата глобална, а така и македонска, за одржливи решенија во стопанството, во граѓанското општество, а се разбира и на државно ниво. Граѓанското општество во демократската општествена трансформација и разбирањето на европските вредности се клучни за процесите на интеграција во Европската Унија, истакна Џабир Делара од невладината Цивил. Проектот се спроведува во партнерство со фондацијата Хајндрих Бел од Германија.